Ученици од петто одделение од Основното училиште „Гоце Делчев“ од Битола заедно со нивните наставници и родители ја поминаа ноќта во училиштето во рамките на проектот „Ноќ со Андерсен“, кој се реализира со цел учениците да се запознаат со бајките на Ханс Кристиан Андерсен, но и да се мотивираат повеќе да читаат книги. На сето ова претходеше неколкумесечно истражување на бајките на Андерсен, а децата со одушевување се приклучија во активностите предвидени со проектот, односно квизови и презентација за бајките, драматизации, игри и слично. Оваа ноќ ќе биде волшебна, ќе биде забавна, исполнета со музика, со песна, со бајки, со сказни. Учениците ќе читаат бајки од Андерсен, Ханс Кристиан Андерсен, ќе обработуваат дела негови, ќе говорат за неговото животно дело и сето ова ќе биде навистина многу интересен настан. Идејата за проектот „Ноќ со Андерсен“ во чест на еден од најдобрите создаватели на детски приказни во светот датира од 2000 година, кога во една градска библиотека во Чешка се организираше ваков настан. Идејата за вакво потсетување на делата на Андерсен набргу се рашири во многу земји во светот, меѓу кои и во Македонија.